Може. Ова е Марко. Марко, први дел транспортер. Прототип на Посейдон Клермонт, италијана машина, со беровски прилиз на разни материјали. Ова е седиште за втора употреба, односно се врти вака за употреба и вака за горна употреба. Ова е нормално седиште, многу меко и убаво. Ова е корпа од фрижидер, приспособена за на Марко. Ова е овде џермански велосипед. Ова е од конска кола. Ова е стар партизанец. И ова е така од партизанец. И ова. Ова овде од антена. Ова е од обично кинеско радио, кое е приспособено за на Марко. Ова е овде фар од кинеско радио. И се така, ова е џермански точак, оваа гума е половна. Ова е друг бандаж од германски точак, овде има гуртни. И така. Гуртни. Гуртни, многу добри гуртни. Ова овде таблата за управување, ова овде претставува една тон колонка, звучник. Ова е од електричен шпорет и ова е електричен шпорет. Овде се вклучува радиото, во моментот ова радиото е вклучено, вака е исклучено, а вака е вклучено. Овде се вклучува фарот, светлото, вака е вклучено, вака е исклучено. И тоа. Ова сум јас, неговиот, ова сум јас, неговиот измислувач. Започнав да го модернизувам негде во седмо или осмо оделение. Радиото беше ставено во употреба летото преку за седмо, за осмо оделение, кога бев. За осмо. И така се започна.